Комисијата за распределба на станови за социјално ранливи категории на граѓани изврши прелиминарна распределба на 43 станови во Кочани. Толку кочански семејства ќе добијат покрив над глава и ќе го решат стамбеното прашање, но распределбата незадоволни остави дополнителни 33 семејства кои беа одбиени. Имено за вкупно 43 социјални станови во Кочани пријави поднеле 76 семејства, од кои 60 со валидни документи. Распределбата на станови е прелиминарна и не е конечна. Комисијата веќе започна со увид кај лицата кои се наоѓаат на прелиминарната листа и по извршениот увид ќе се утврди конечната листа со добитници на овие станови. Тогаш и јавно ќе бидат соопштени нивните имиња. Информираат од Министерството за транспорт и врски. Според огласот објавен во јули оваа година, право на учество имаа седум категории на граѓани, и тоа: деца без родители, односно лица кои до својата 18-та година биле згрижени во институции за деца без родители, корисници на социјална или постојана парична помош, лица погодени од елементарни непогоди, инвалидни лица и лица на кои им е потребна помош и грижа од друго лице, лица припадници на ромската заедница социјално загрозени, како и самохрани родители со малолетни деца и слепи лица, корисници на социјална или постојана парична помош.